27. јули 2023 година, ден кога фудбалскиот клуб Вардар го дозна својот противник, фудбалскиот клуб Брера, еден нов фудбалски бренд под покровителство и со заслуги на фудбалската екипа на Горан Пандев донесе во Македонија. Еднакво зборуваме за Фудбалска академија Пандев, односно зборуваме за првиот противник на нашиот Вардар во првото коло од првата македонска фудбалска лига во надпрвувачката сезона 2023-2024 година. По 2 годишна пауза Вардар е повторно во елитата, повторно во друштвото на прволигашите и на денешната жребка во куќата на фудбалот го дозна својот противник. Реков, стартува Вардар во Струмица на 6 август, прво коло од првенствената сезона. Не се ова е информативниот дел од нашата нова емисија, од она што го подготвуваме кога е во прашање приказката фудбалски клуб Вардар и упорно идејата на некоја петоколонашка група, на некоја, не знам како да ја наречам, луѓе, дали си луѓе, кој знае, живи суштества, можеби плејада на некоја збирштина, кои упорно се обидуваат да му ставаат сопки на Вардар, кои упорно се обидуваат да го забават неговото движење на овој прволигашки колосек. И актуелно е последната изворна информација, значи проверена информација пласирана од ВД раководството на фудбалскиот клуб Вардар, дека имаше сопки околу издавањето на лиценцата. Имаше, по моје субјективно видување, обид да се спречи Вардар да се напие вода од изворот, од оној прволигашки извор. И повторно се смеам, значи луѓето не може да разберат, не може да сватат дека Вардар е неуништив, дека Вардар извира некаде таму гостиварско вртокот се влева во морето овде позади нас, кој ќе го видите малку подоцна, и дека тоа е ток кој не може никој да го пресуши. Џабе со овие сопки, овие, не знам, завразлами, овие обиди да се уништи овој труд на комитите, да се уништи овој труд пред се на фудбалерите. Значи да не должам, кој не е помалку знаат, комитите, оние копитес, верни до гроб на фудбалскиот клуб Вардар извадија околу 315.000 денари или 5.000 евра од касата, од оние пари кои вардаровите навивачи платија за тие претплатни билети и ги исплатија сметководителите кои на некој начин не ги оправдуваме и нив, него ајде, не сакале да ги издадат тие завршни ревизорски извештаи, завршни финансиски извештаи, сметки на фудбалскиот клуб Вардар кои беа неминовни да се поднесат до куќата на фудбал, до фудбалската федерација. Се заврши таа епизода, денеска се изврши жребката, Вардар дефинитивно стартува во првата лига, а во продолжение на емисијата да објасним уште еднаш дека залудни се овие напори на петоколонашите кои упорно се обидуваат црвено-црната боја да ја префарбаат во некоја нивна боја, не знам која тие сакаат, и дека тоа нема да им успее. Вардар стартува во првата лига 6 август, а што се соочува овие денови, некаде 10 дена пред почетокот на првенството, и како сето тоа црвено-црниот табор успева да го преброди и да ги тушира своите противници по кој знае кој пат на тој неравноправен боречки душик со сите сопки, завразлами, ујдурми и така натаму, нешто во продолжение на емисијата. Има две работи кои се многу суштествени во оваа обструкција која се уште му се прави на Вардар и која почнала да му се прави години наназад, некаде 2018-2019, сега да не се навраќаме толку многу назад. Значи, број 1, неофицијално имаме сознание дека во
ревизорскиот извештај на овластени, значи приватни ревизорски куќи, акционерски друштва, издаден за работењето на Вардар, има известни, условно кажано, фингирани податоци. Ова е се уште неофицијално дека поранешниот газда на Вардар, господинот од Русија, Сергеј Самсоненко, прикажал некој основен износ на пари како поборување од Вардар, неофицијално во износ од околу 2,5-3 милиона евра. Тоа е наводно некоја финта, некој обид на заменување од Вардар да се прикаже дека се има поборување од фудбалскиот клуб. А де факто самите новинарски текстови и овој прилог кој сега ќе го видите и сите оние официјални показатели, зборувам за финансиски показатели од УЕФА, кои лично ги обезбеди преку мои приватни извори од УЕФА како долгогодишен партиципант во УЕФА, следбеник на тие светски европски првенства, Лига на шампиони и така натаму. Ајде да не отворам преку мои лични контакти, а дори и тоа е официјално, не е нешто тајно, дека Вардар добил околу 3 и нешто милиони евра од самото учество во Лигата на Европа, додека известниот господин кој претходно го спомнав бил наводно газда на Вардар. Тие пари ги експлоатирали македонските медиуми, овие по мене квази спортски сајтови, нека ми извинат ако ги навредувам. Меѓутоа за мене се тоа, голем дел од нив, кои немаат аналитика, немаат истражувачко нешто, немаат пласма во целата таа работа, него така, од денес за утре ќе објават. Значи некој добил во Вардар во касата влегле 3 милиона евра некаде 2018-2019 година, 2021 година го предава Вардар на некој си известен господин, не сакам името да му го спомнам, кој сега не ги даваше финансиските извештаи и ревизорските извештаи, со долг од 2,5 милиона евра. Па тоа се 5,5 милиона евра. Пари за 5 години. Каде се тие пари? Каде се парите? Влезени од надпреварот во Лига Европа и излезени низ касата на Вардар. Во тоа време во Вардар имало директор Самуил Симев, председател Мирко Спасовски, спортски директор Дарко Панчев, технички директор Илија Најдовски, да редам уште не знам, имало и вработени, имало фудбалери, актуелните членови на стручниот штаб и на спортскиот директориум биле активни чинители тогаш во тој состав на Вардар. Сигурно знаеле дека овие пари го следуваат Вардар, дека влегле во Вардар, а како излегли и како Вардар остане со 2,5 милиона долг, Бог да чува и да брани. Тоа е едната работа, која ќе има понатамошно истражување, само со Господ напред Вардар, сега е полесно на продукција скок Вардар, го почнува прволигашкиот шампионат, значи, господа, последната сопка Вардар да не игра во прва лига не би успеа. Одиме на број 2. Понудата некој да се обрати до вршителите на дејноста, раководство на Вардар, овие момчиња кои буквално спијат со Вардар како со млада невеста, се будат со Вардар сабалето како со невеста со која вчера правеле свадба, па ги бројат парите од свадбата за да ги покријат долговите на Вардар. Не ми е јасно, стигнува некоја понуда до нив од некоја бугарска фирма да го купат Вардар, замислите, за 300.000 евра. Ете, стигнала понуда да се купи Вардар и Вардар да се пререгистрира во некако бугарски клуб. Слушайте вамо да ви кажем и Алче Дургутов. Таа работа не бива. Логото на Вардар, кој го гледате, го знаете, е заштитено во Заводот за индустријска собственост. Тоа што стои на дресовите. Еве го, тука некаде го има. Тоа лого е еден од трите услови на комитите за наредниот спонзор на Вардар.
Значи логото не може никој друг да го користи. Сето тоа е шпекулација. Сето тоа се интриги, боцки. Сето тоа се провокации во однос на Копитес, на овие луѓе кои гинат за Вардар. Кои не можат да си ги видат децата, невестите, девојките, кои го жртвуваат целото време, кои ги бројат парите, како после младоженци после свадба за да го исплатат Вардар. И некој сака да го купи Вардар за 300.000 евра. Заборавете тоа. Тоа не бива. Вардар останува вака како што е, додека не стигне некоја сериозна понуда. А условите за преговарање се знаат. Одиме со друго продолжение во однос на оно што го чека Вардар во прволигашкиот шампионат. На времето кога бев далеку помлад, некаде можеби пред 40 кусор години, септе кога почнав да најавам за Вардар, тогаш популарниот Запад се уште не постоеше и ги немаше комитите, па доаѓајќи Штип на градскиот стадион во Скопје, купував карта таму каде што беше наевтина, кај што имаше да се купи. Ако играат Звезда, Партизан, Хајдук, Динам, ако играат Бор, Слобода, Челик, Зеница, Олимпија, имаше за каде сакаш да си купиш. Ова ми е идејата од западната трибина, старата западна трибина, она состојање вака блага, сум го гледал на преварот Вардар Партизан, најпосетениот надпревар во историјата на Вардар, се уште не беше покриен јужната трибина на градскиот стадион, а стадионот беше полн како кошница со риби, перде со риби, кога пакеш немаше буквално кога да се фрли. Од тие времења почнува приказката за Западот, која датира до ден денеска и која комитите љубоморно ја чуваат и не ја даваат. И сега, знаете, времењата помалку се менуваат, сите сакаат да го остават Западот и да биде нив, ама Западот е на комитите. Не се доаѓа еден надпревар во лигата на конференциите на натпреварување под капата на УЕФА. Нашата слога, некогаш слога Југомагнат, слога во минатото во 50-тите и 60-тите години, подоцна слога Југомагнат, од незините најславни денови со едно здраво раководство, кога беа браќата Муминовиќ, семејството Муминовиќи, раководители, слога Југомагнат беше тим клуб за респект, па до Шкупи, кој исто така постигнал добри резултати, не се. Тоа е за секоја почит и треба да се исто почитува и цени кои овие сегашните раководители вложуваат. И сега Шкупи игра со Левски од Софија. Не знам колку Шкупи има удел во ова работи, не сакам да навлегувам, мислам дека нема, тие си го гледаат нивниот интерес и во рети и тоа. Бугарските навивачи, овие левскарите од Софија, има изнајмено и купено билети за јужната трибина да го бодрат својот миленик Левски од Софија против Шкупи. Бидејќи стадионот во Чаир не ги исполнува условите за надпревари под капата на УЕФА, нормално Шкупи ќе игра како гости на фудбалски клуб Вардар на градскиот стадион. И во таа насока левскарите купиле по 20 евра билети, па сега се жала дека тие цени се високи. Друга тема, неќе ми во тоа да навлегувам, за јужната трибина. Не знам што се случи, наеднаш настанува некоја претумбација, некое барање. Мислам дека е политичка работа, не сврзана со фудбалот. И доаѓаме до ситуација навивачите на Левски, исто така еден добар клуб со долга традиција, мислам без никаква скрупола, силен клуб со многу трофеи, бараат да се префалат на Запад. Ја читам информацијите и почнувам да се смеам. Браво! Браво за навивачите на Левски. Па тоа е чувство да посакате да бидете едно 90 минути комите, да се осекате вака гордо од Западот да навивате. Знаете, тоа е убаво чувство. Ама знаете што, ќе си одите после 90 минути. И Западот останува на комитите. Напишите мерси на официјалната електронска пошта на комитите што ви дозволи ете и 90 минути да се чувствувате како комити. Ви посакувам среќа на надпреварот против Шкупи, а да победи нашиот Шкупи. Тоа е вториот дел од приказката за Западот. Во продолжение одиме нешто актуелно. Вардар Брера во недела 10 дена, не во недела, наредниот викенд за 10 дена во Струмица. Судир на една традиција која се вика Вардар со
предводникот фудбалската икона Пандев. Во продолжение. Како што ова убаво Бело море е разбранувано со вака симпатични бранови кои ве мамат да влезете да се искапете, така влегувањето на Вардар во првата лига ја разбранува не само фудбалската јавност во Македонија, него она поширока јавност, паблик, која нели општо ја одразува општествено-економска, културна јавност, сите луѓе кои сакаат социјален општествен живот. Вардар го прави шампионатот интересен, Вардар предизвикува внимание, Вардар носи возбудување, Вардар носи симпатија, емоции, носи понекогаш малку и сага во душата кога ги имам јас информациите дека ете му се ставаат некои препреки на 50-100 метри, меѓутоа фудбалерите на Вардар многу успешно ги прескокнуваат во рекордно време тие, да не речем со штоперицата во раците на комитите. Таа мртва стража на комитите има најголем удел во спречувањето на паѓањето на Вардар. Некаде март-април, кога навистина не мирисеше, него смрдеше дека некој сака да го снема Вардар, да го уништи, комитите ја презеда диригентската палка, таа мртва стража во своји раце ја презедува командата. И еве, лека полека сето тоа оди, иако морам искрен да бидам, според мои лични субјективни впечатоци и сознанија, немам изборни информации. Многу голем дел од комитите, иако ми се долги пријатели, не сакаат да го споделуваат тоа со мене од нивни причини, иако се гледам. Меѓутоа, Вардар се бранува, Вардар фудбалски ја разбранува Македонија. Вардар ќе игра во Струмица на стадионот Благој Статов. Еден прекрасен спортски објект со уште пославно име на еден наш фудбалски голмански ас, еден великан, еден човек, еден голман кој ги сакаше сите. Предпоставувам дека Горан Пандев, нашиот гоче, ќе биде тука. Тоа е во Македонија, еве го објавија на некој вебсајтови, малку пуштил мешот како престанал да тренира. Поздрав до него. Една порака до нашата фудбалска икона. Со оглед дека сум имал, да кажем, новинарска среќа да известувам од турнирот Јареџо 2001 година, кога бев специјален гостин на фудбалски клуб Белаца Гера Сунев, а Горан Пандев тогаш играше за тој јуниорски тим. И во тие моменти беше направен неговиот ангажман со благослов на покојниот Ванчо Таковски, славниот Батеване. Значи, со Горан се знам 20 и кусур години, сум бил сведок на тоа интервјуто кое го направи дамата која стои зад камерата некаде 2004 година во тогашната продукција на телевизија Skynet со Горан Пандев. Го имате на нашиот YouTube канал. Шаморот на Горан Пандев во позитивна смисла на купување на акциите на Беласица, на Академија Пандев. И трансферот. Сето тоа е поврзано со Горан Пандев, кога бев потпора на Фудбалската федерација на легендарните 2-2 на Саутемптон на Сент Мери. Никола Делиевски, Джиджи селектор, Горан Пандев беше на резервната клупа, на клупата за резервни фудбалери, до мене, од кај што гледавме. Еве, сега ни се судираат патиштата да се видиме во Струмица 6 август. Вардар и Брера, новиот тим. Гоки, ајде, направи еден убав гест, покани ги вардарците, официјалното раководство, веде раководство на еден заеднички ручек.
Нека биде тоа уште едно отварање на очите на сите оние кои раководат со македонскиот фудбал. На заедничка маса веде раководството на Вардар и раководството на Брера пред надпревар, па кој е подобар нека победи, да им покажеме на светот, на Европа и на сите оние дека и Македонија има свој фудбалски коњи за трка, дека не сме со фудбалска коска во носот и дека знаеме дека можеме и ние да одиме напред. Да завршам со тоа што почнам со Вардар. До сега комитите ги издржаа сите сопки. Влегоа во водата која сакаше да го потопи Вардар, како што јас влегувам во ова море. Меѓутоа знаеа каде да застанат, знаеа како да изиграт, знаеа што да направат. Овој народ треба да им верува на комитите. И последната порака, продадените претплатни билети, не го знам точниот број, мислам дека се меѓу 4 и 5 илјади за отприлика 3 недели. Воопшто не е мала бројка. Не е тоа за подценување, иако пораката на голманот на Вардар, Филип Гачовски, популарниот Гача, држи, пие вода. Дајте, јавете се и да го зголемиме тој број. Вардар може да достигне далеку поголем број на претплатни билети и комитите може да го пребродат ова, да го изнесат Вардар во едни стабилни прволигашки води, па со Господ напред во продолжение на правенството и понатаму да се најде и едно трајно решение за нашиот Вардар. Поздрав до сите, претплатете се на нашиот YouTube канал, не ве чини тоа ништо, купите на претплатна карта за Вардар, 1000 денара, можете да ги купите овие мајчки, се двојно поевтини. Сакајте го Вардар, навивајте за Вардар, бидејќи Вардар ќе опстои, ќе постои, ќе живее. И не заборавајте, Вардар е клуб на народот. Вардар е историја, традиција и клуб на народот, ќе не надживее сите нас.